Почитувани претставници на медиумите, добар ден и ви благодариме за присуството на првата пресконференција на Државната изборна комисија за овој изборен ден. Во име на Државната изборна комисија, јас и колешката Ариета Џемаили ќе ја соопштиме излезноста на гласачите до 10 часот. Во однос на податоците, според податоците кои Државната изборна комисија ги доби од општинските изборни комисии, односно од избирачките места во Република Македонија, вкупната излезност на гласачите до 10 часот на територијата на Македонија во проценти изнесува 8,98%. Во однос на излезноста по општини, ќе ги прочитам општините по азбучен ред. Во Аеродром излезноста е 10,62%. Арачиново 8,14%. Берово 13,91. Битола 9,57%. Богданци 11,39%. Боговиње 4,08%. Босилово 5,25%. Брвеница 5,54%. Бутел 10,61%. Валандово 9,97%. Василево 7,18%. Вевчани 9,48%. Велес 10,72%. Виница 10,17%. Врапчиште 3,51%. Газибаба 11,01%. Гевгелија 13,53%. Ѓорче Петров 11,53%, Гостивар 4,41%, Градско 11,57%, Дебар 5,78%, Дебарца 10%, Делчево 12,87%, Демир Капија 19,15%, Демир Хисар 12,76%, Дојран 11,3%, Долнени 4,82%, Желино 4,77%, Зелениково 10,02%, Зрновци 13,21%, Илинден 8,05%, Јегуновце 5,39%, Кавадарци 12,56%, Карбинци 10,35%, Карпош 10,99%, Кисела Вода 10,22%, Кичево 7,4%, Конче 7,70%, Кочани 12,2%, Кратово 11,34%, Крива Паланка 14,86%, Кривогаштани 8,15%, Крушево 12,32%, Куманово 8,10%, Липково 3,84%, Лозово 14,73%, Маврово и Ростуша 5,11%, Македонска Каменица 15,44%, Македонски Брод 11,51%, Могила 4,74%, Неготино 11,74%, Новаци 11,63%, Ново Село 7,93%, Охрид 7,19%, Петровец 9,38%, Пехчево 14,28%, Пласница 10,72%, Прилеп 13,83%, Пробиштип 11,26%, Радовиш 7,8%, Ранковце 17,29%, Ресен 11,2%, Росоман 8,06%, Сарај 6,87%, Свети Николе 13,32%, Сопиште 10,37%, Старо Нагоричане 9,28%, Струга 6,64%, Струмица 9,26%, Студеничани 5,53%, Теарце 5,45%, Тетово 4,83%, Центар 9,96%, Центар Жупа 6,87%, Чаир 5,46%, Чашка 10,81%, Чешиново Облешево 10,24%, Чучерсандево 10,58%, Штип 13,61% и Шуто Оризари 7,79%. Сакам да истакнам дека на сите 3480 избирачки места во Република Македонија гласањето е започнато и тече без неправилности. На неколку избирачки места имавме доцнење со започнување на гласањето од најмногу половина час, од причина што избирачките одбори работеа на отстранување на пропаганден материјал од околината на гласачките места. Гласањето по ова кратко задоцнување и таму е започнато и ќе трае до 19 часот, со оглед дека се работеше за кратки задоцнувања. Државната изборна комисија воспостави кол-центар кој е во постојана комуникација со општинските изборни комисии и сите помали технички проблеми кои се појавија од изутринава веднаш се решаваат.